Ги разбуди сите овошки во градината. Јаболкото се протегна, праската замириса, а црешите весело заѕвонеа како ѓерданчиња. Меѓу нив стоеше едно дете. Ги гледаше дрвијата како растат и се развиваат. И си рече со восхит: „Колку брзо растат овие овошки. И јас сакам веднаш да пораснам.“ Ајде. Кој е? Цреша. Како прво и прво, црешата се фрли до врвот од црешовото дрво, а како второ, а не прво, се тресеше целото дрво. Кога од неговите ветки беревме црвени обетки. Јагода. Пожарчиња в лице горат, мислиш нешто срамно зборат. Или пак на сите места од нас им се зема свеста. Па одвај го држат сокот, за да не му мине рокот. Не сум јас. Јас сум смок. Така почнува нашата приказна. Детето мислеше дека пораснувањето е лесно, дека може преку ноќ да стане големо. Но не знаеше дека и овошјето и човекот растат полека, со трпение, со сонце и љубов. Послушајте што ќе му кажат овошјето, сонцето и таткото. Приказната се вика „Кас ли порасли“ од Петре М. Андреевски. Касија и праска. Касијата и праската лично си ја бараат својата сличност и си светат кој знае до каде. Тука нема што да се додаде, без нив и ти можеби си видел. Во бавчата потемно ќе биде. Јаболка. Јаболкиците имаат болка, не знаат што се без јаболка, без јаболка и без птици. Тие не се јаболкици. Јаболката пак од ред сите си се мислат на гранките. Круша. Крушата е една чудна чаша, од врв полна слатка каша. Еден накренал ежот да измери колку тежи. Кај нас велат: „Земи круша, рани душа да те слуша.“ Лубеница. Ах, таа лубеница, таа деница, среде поле ко негова реченица. Дали има нешто повеќе што блажи? Не може со полна уста да се каже. Само една пчела остана да бучи, верувајќи дека друго ќе се случи. Слива. Сливата не е жива ако некој ја прозива. За компот или за нешто слатко трајно, или за нешто позачајно. Не знам зошто ѝ е криво, зошто влегува во нов живот. Глеј од лозијата не вика, сака со нас да се слика, но над него пчели јато, со прочуено минато се карат и се мират, првата ја пијат широ. Роса, торбе, полно ситно прошо, низа на врат што се носи, но најмногу од сѐ е слаткарница што умее од тиглата да се смее. Ореви. Во секој орев јатки златни, ко сестрички чистопадни. Ублажени во своите лица, што ги дебне верверица. Уште не можат да сфатат од кај паднале на патот. Има една лоша страна, само една мана знајна, што не расте и кај нас, но што значи ене мана за позлатената банана. Лимонови, лимонови грани и здравје и понада во чаша лимонада. Мирислив и жолт, ко цвеќе, а можеби и повеќе. Од родната земја, крајот му остана само сјајот. Како доказ, спомен, некој дека дошол оддалеку. Лимон? Касни порасли. Кустени. Кустени. Каква есен, каква есен. Не знам колку кустени ни несе. Сега надвор врне снежи, а не им гори жежи. Си пукаат на печката, како ништо да не им е јасно. Касни порасли, јади здраво секој ден, во природата има сѐ, да бидеш здрав ко дрен.